I pozdrav ste, ja sam Nikik, dobrodošli u novo to video. Danas ka ljudi pravime malce po različnom video, no pred se pozdrav do ovih ljudi što ki vi izgleda na ekranu, pozdrav golem do vas, a do njih, a do koliko znate i vi da ste pozdravljeni u sljednom video, samo napišite dolu komentar i hashtag Nikik's family. Znači ljudi, ova ken je nova pozadina, no od seja nema tova da vaka da snimam, nego ke snimam klasično kako što snimam od ovaj agol, cavkava da trgna vaka, nebitno. Nazad ki ima nešto drugo, a to až mene ki mi je zgolemena facava i sve to, ke bidi ekstra, mislim, bombona za gledanje i sve to. Tako da, deneska ke pravim video što je dobro da koristite za snimanje, kako za početnici, što od svakoj pat sam koristil jaz, dokoliko sagate nešto slično, pravite kako mene, normalno ima neke šo, še ime interesno koja ke davam pozdravi. A pred se lupnite like, a dokoliko ovakvi videa vi se dopajget i ke vi pokažem kako editiram, kako pram, ne, kako pram nekoj thumbnail i tako da, ete. Prvo, pred se za snimanje vi trebi neli kamera, zašto on ma facecam, zato što ima pogolema, da rečem, pogolemo vlijanje na gledačite, neli ne isto to koja ke daješ headshot na nekoj, naprimjer igrate nekoj igra so pukanje i sako ke mu daješ i da se vozbudiš, what the fuck, vaka taka nešto zboroviš. Drugo je pred kamera, a drugo je neli vaka bez kamera i ne si do toliko vozbuden, ne se to toliko i gledačite dobro to ješ vozbudeno, ako ke te vidjet, what the fuck, što naprav, ej ova, ej ona, znači, mislim neka trebite odma kamera da si stavite dokoliko imate, normalno za kamera vi je potrebno barem 5-6 iljadi vakov telefon da si kupite Samsung Galaxy S7, ne ništa da rečem sam da se falim su telefonov, nego dobar je za snimanje, ima predobra kamera, no go zajebav jas momentalno i zato snimam se su drug telefon i imam neli drug, da rečem po druga kamera i po neobo se gledam. Второ, ви треба ако снимате од компјутер, пошто од телефон некои игри немојте да снимате, така да немат интересни игри за телефон за да снимате, ретки игри се од телефон за да снимате, така да ви треба фрапс. Све тоа убо ќе го направите и ќе имате слики овде излезено, како да се наместите за поубо да ви снимате све тоа, така да ете, снимајте фрапс, снимајте со фрапс, бандикам не ми се верува во некој едитори да ги примат, така да не мислам добар според мене. Доколку снимате се некои, да речем, туторијали, нешто, нормално ви треба бандикам, ама имате Camtasia рекордер, така да предоваре Camtasia за снимање. Што користам друго? За едитирање, најважно нешто на луѓето што треба да им се допаднит е едитот. Не едитот само ставај вакви ефекти, ставај онакви ефекти, него да бидат ефектите баш добри и мислам дека ќе биде то супер за гледачите. Така да, за едит моите за почетници, користите Sony Vegas. Sony Vegas ти е многу лесен, имат готови ефекти, така да имат готови нели ефекти како слайд некој вжум вжум како што се прави. Имате на YouTube некој саунд ефект и све то моите, значи да снимате, да се испуштите. Ке имате долу во дескрипција доколку ми дозволи YouTube да стам. Мислам ке ми дозволи, но ете, моите за тоа да ми го репортнет видео, зато ке видам доколку можам да стам, ке се распрашам ово, да не добијам копирајт и готово. Така да, ете, за thumbnail и Photoshop, Adobe Photoshop CS6 ка ја скористам, затоа шо 2018 или 2017 како иде. Новиот Photoshop не ми го прима нешо, не знам до шо е, но и CS6 не е лош, мојте да правите одлични тамнелови, се не правим јас некои најдобри, но се онак класични за 700 субскрајбери, мислам дека убо личат и све тоа, така да ете мојте да си правите тамнелови со такви програмчина, имате и на Google Photoshop, ке ви оставам линк во дескрипција, така да све ке ви оставам се шо како, имате на Ставрески Discord-от да влезите сите и таму имат за Sony Vegas 15-ка, за Photoshop мислам ако остаите, не сум сигурен, за Fraps и за Bandicam и тие работи имате таму кај него во туторијали све за користење, не знам како му се вика точно собата. Така да, ете, јас мислам дека беше тоа што користам и јас, ви кажав и на вас, некои работи, едитирање Vegas Pro, thumbnail правење Adobe, Photoshop Adobe CS6, снимање Audacity гласот, многу битно е да го тргнете тоа што уште не во позадина, кај мене не шушти микрофонов, него пошо брчит појка, речам, компјутеров и зато ми се слушат како некои шуштење, брчење и све тоа, и во Audacity моите да си наместите гласот да е перфектен.
и најдобра програма фрие, значи цвето. Банди камете за слушање нешо, сите си знае на месенџер некои седат, мада месенџер не е нешо. Дискорд посебно користите затоа што е многу уба работа, според мене, не знам заради вас, која е и свето. Така да, оставете лайк, уште наш кадо кога ви се допадна, subscribe, постанете дел од Никикс Family, лайк, subscribe и рапа па па и рапа.